За јазикот. Александар Саша Трајковски. Македонскиот јазик е извор непресушлив на древна поезија пелазгиска. Рецитал театарски на сцена светска. Скровиштето на ризницата јазична, како ендемски сгрижен минерал, од каменолом гмечен, израци светло од свечникот кон патот вечен. Од творештвото поетско на Шопов и Прличев, Јаневски и Рацин и други големи славни поети, па се до македонистиката на Конески и Мисирков, Пулевски и Улчар, да му ја воздигнеме славата до небеса, а неговиот патрон вечно да му се слави. Оживејте го говорот и возгордејте се, македонци. Домот вечен на поколенија наши, кој низ вековите славно плови, и само кренете го каменот драг сјаен, ке се пролее лирска личотија свежа, од фантастични умовите нови, од поети, прозаисти, до македонисти. Штитот вечен на нашата имотнина, па токазот на минатото и огледалото за предестинацијата ваша, нашиот македонски јазик.